Уште една медицинска сестра од клиничката болница во Штип е ковид позитивна. Станува збор за медицинска сестра од очното одделение, која била на помош на инфективно. Откако таму се појавија два позитивни случаи, сестрата заедно со останатиот медицински персонал, кој бил во контакт со заразениот, испратени се во самоизолација. Ова значи дека таа воопшто не била во контакт со другите колеги од матичното одделение. Со новиот позитивен случај, во моментов активни заразени со корона инфекција имаме вкупно пет здравствени работници. Тестирани се и медицинскиот персонал од смената на одделението за неонтологија, акушерство и гинекологија. Овие резултати се чекаат, а според епидемиолозите во изолација ставени се и седумте родилки и нивните новороденчиња од Штип, Радовиш, Пехчево и Македонска Каменица. Појасни директорот на клиничката болница Ален Георгиев. Се очекуваат и резултатите од тестовите на медицинскиот персонал во итната медицинска помош во Штип, каде што до вчера регистрирани се вкупно двајца позитивни случаи, еден лекар и возач. На инфективното одделение во клиничката болница, болнички се лекуваат вкупно 21 пациент, но имаат и тројца сомнителни пациенти со симптоми за кои се чекаат резултатите.